Не е само почитување словото на законот да се носи зимска опрема во багажникот на автомобилот. Еве зошто зимските гуми се безбеден фактор при возење во зимски услови. Зимските гуми се идеални за температури под 7 степени Целзиусови, затоа што се направени од материјал кој што и при ниски температури останува мек и обезбедува стабилен контакт со подлогата. За разлика од тоа, летните гуми се направени од материјал кој што при ниски гуми стврднува и добива свойства на пластика и со самото тоа всушност се губи стабилноста на управувањето на возилото и стабилниот контакт со подлогата. Понатаму, зимските гуми, за разлика од летните гуми, имаат шара и дизайн кој што возможува лесно истиснување на каша, снег, на вода и така натаму. Со ова дополнително сознание денеска дел од учесниците во сообраќајот низ Штипските улици. Надлежните ги подсетија за поголемо внимание при возењето и задолжително носење на зимска опрема. Возачите ова се средно го поздравија. Па кампањата е позитивна во секој случај. Значи нема ништо лошо во тоа, зимска опрема, гуми кои може или ланци, значи појасните секој. Позитивно влијае врз сите возачи. Сите треба да бидат заштитени во зимскиот период. Денес Одсекот за превенција при СВР Штип во соработка со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и со помош на Мотоцентар од Скопје организираме превентивна кампања се со цел да ги запознаеме нашите сограѓани како учесници во сообраќајот да користат зимската опрема. За таа цел се изготвени флаери, флешери и ракавици за чистење на снег кои се обезбедени од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот и истите денес на случајни минувачи кои ќе бидат затекнати на ова место ќе им биде поделен овој промотивен материјал. Вакви кампањи надлежните ќе ги реализираат почесто, не само на улиците на Штип, но и во другите градови од истокот.